работа околу Тесла, може наредно да продискутираме за суперчарџер мрежата. Ајде им објасниме на луѓето како функционира, дали треба нешто да имаш некоја апликација, дали треба нешто да користиш, како е целото искуство? Буквално наједноставно што може да биде, така е направено. За да ја купиш колата ти треба акаунт на Тесла. Тај акаунт за да го направиш и за да ја направиш нарачката, ти треба да си додадеш кредитна картичка или дебитна, со која ќе уплатиш 100 долар. И оните више со таа картица имат у систем. И ти, кога почнеш више колата да ја возиш, идеш на суперчарџер, оние имат таа информација. И буквално се што правиш, идеш на суперчарџер, боцкаш го у колата, кабел си има од нив, боцкаш у колата, 20 минути чекаш и вадеш го кабелот од колата и одеш си на пат кај што сакаш да одеш. Не улеваш у бензинската да платиш, не, уз пат не си купуваш и неколку други работи, ради тоа што си ги видел, туку боцкаш, вадеш, колата ти е пуна, наплатено ти е автоматски од картица и буквално како Netflix да плаќаш. Додаваш ја картицата и секој месец или у случајот на секое пунење ти зима за колку си потрошил. Отприлика од 0 до 100, за колку ќе ти наплата, ако повеќе од 0 до 100? Зависи. На некои места е 40 центи по киловат час, некаде е 0,6. Зависи од државата, зависи од државата и зависи у кој период ја пуниш. И тоа пута 77 од 0 до 100. Ама мислам дека суперчарџерот ги деле не наплаќа така, пошто е сопственост нема. Не, тоа не е суперчарџер, тоа е брз пунач на Евана, што е ставен на Макпетрол бензинската. Да. Тај не е Тесла суперчарџер. Тај го има. Искуството не е ни приближно исто на суперчарџер и на Таму треба да викнеш, треба да викнеш вработен од бензинската за да дојде да ти го те тука на уклучи. Локација. Сега зумира ми се, не знам да го зумирам. Моментално Тесла користат Ете. Литиумски батерии. Бесен модел S има. Tego е. Ете. 95 киловати. Брзина. А моментално на суперчарџерите на Тесла има и со по 250 киловати. Тие се баш, брзи. Баш кај Икеа сега има нови у Белград. Порано имаше само четири стала со 120 киловати моќност, па ако се закачат уште три коли, сите по 60 се пунат. Да. Сега има осум по 250 киловати и не знам како ти кажам. Супер. Одлично за таа локација. Ете, и баш многу Тесли го користат овај пунач тука, што иде транзит, што ете, и не само Тесли. И ете, во е ID тройка. Не, Volkswagen ID тройка. Ете, дека се наваѓа, некој Некој има објаснет. Фин го, ете, некоја плава. Ово нема ни, а, ово е EQS. EQS, да. А, вакво уживо немам видено, знаеш? Да. Ама не уживо. Ја, значи. Ја тражам си ја мојата слика. Ја го, ја. Те го EQS. Ја, бе? Да, теа. Долорес. Твоите.